από την Μακεδονία. Έχεις και πάρετε. Ζαστάνατε σε. Έδινε το αυτοβούς σε ράσιπα. Δρούγοι τένε με απούστενοι. Πρεχίνατε εδώ του κατά σε όδι. Τι ωραία βότατε. Проблеми имаме со полицијата, не застанува, не знам ни зошто. Се вклучуваме директно на станот. Купот на Македонија. Шестнаесет години го чекаме купот на Македонија повторно во враќате на Пелистер. Време! Ајде бе, ајде! Шоја работата бе, чуја? Абе, влегвајте сите в коло, влегвајте, се морите. Шо е проблем? Спато се сгреши. Угоричил е шоферо наш. Најугоричил е шоферо наш.